Тешките терени во општина Врапчиште го отежнуваат зимското одржување на патиштата. Општината во понеделник треба да го потпише договорот со избраната компанија и се надева дека успешно ќе одговори на предизвикот кој следи. Веќе 5 години ние не сме имале никакви проблеми со зимското одржување, сме биле ефикасни, значи не сме оставале ние никогаш село над 10 часа да биде блокирана во текот на зимата. Иако кај нас зимата е јака, но И тешки се терените. И тешките се терените, имаме некаде осум села што се планински села, каде што трошоците поголеми се горе во планинските села него во долните села. Општината Маврово Ростуше во координација со Македонија Пат ги превзема сите потребни мерки за зимското одржување. Приоритет ќе биде обиколницата околу Мавровското езеро поради зимската туристичка сезона. Соработка со Македонија Пат, со оглед на фактот што добар дел од Мавровскиот регион се регионални патишта и општината, значи, имаме добра соработка и на тој начин направивме веќе и избор на изведувачи за зимско одржување на патиштата, така да во тек сме и дури многу очекуваме да заврнат повеќе снегови, се од причина што навистина со снежни врнежи ние ќе имаме успешна зимска туристичка сезона. Неодамна општина Гостивар и секцијата на Македонија Пат ја потврдија подготвеноста за зимското одржување на патиштата во регионот и патот кон Стража.